Заменик председателот на владата задолжен за европски прашања Бујар Османи во улога на национален ИПА координатор, заедно со заменик председателот на владата задолжен за економски прашања Кочо Андјушев, го предводеа координативниот министерски состанок на Националниот инвестициски комитет. Состанокот беше одржан со цел да се разгледа единствената листа на проекти, односно беа разгледани потенцијалните проектни предлози кои се зрели за поднесување и ги задоволуваат барањата на инструментот инвестициска рамка за земјите од Западен Балкан, во согласност со ЕУ агендата за поврзување и програмата за работа на владата. Посебен акцент на овој состанок беше ставен на проектот за изградба на новиот автопат Гостивар-Кичево, дел од коридорот 8, прва фаза од изградбата на автопатот Букојчани-Кичево во должина од 13 километри, како и на проектот за реконструкција на автопатот Крива Паланка, граничен премин Деве Бајр, Република Бугарија, дел од коридорот 8 во должина од 13 километри. Наша обврска е да испорачаме што е можно поголема апсорбција на средствата предвидени за инфраструктурно и енергетско поврзување на земјите од Западен Балкан. Тоа е основа за поголема меѓусебна соработка, побрз економски развој, но и најдобар начин за премостување на политичките разлики и затворање на отворените прашања меѓу соседите, истакна Османи на состанокот, потенцирајќи важноста на реализацијата на фондовите на Европската Унија за Македонија. Вице-премиерот Османи истакна дека историскиот период во кој се наоѓаме на патот кон европската интеграција, во кој Македонија мора да направи исчекор при имплементацијата на реформите од планот 369, поддршката за големите инфраструктурни проекти значи поддршка за европските перспективи на нашата земја. Националниот инвестициски комитет е советодавно тело во кое на транспарентен начин се рангирани стратешки инфраструктурни проекти. Ова тело е формирано со цел подобро да се планираат проектите, да се одредува нивниот приоритет и да се распределуваат средствата за транспортната инфраструктура и енергетска поврзаност на земјата со земјите од Западен Балкан во рамките на инвестициската рамка за Западен Балкан.